Ќе ги разгледаме прашањата под реден број 101 до 105 од екстерно тестирање 2014-2015 година за девето оделение. Прашањето 101 гласи: Плоштината на правилна четириаголна призма со раб А и висина на призмата H се пресметува со формулата. Почетна формула за призми, за плоштина на призми е P еднакво на 2B плус M. Во овој случај ние имаме призма која има основа квадрат, бидејќи е таа правилна. И четириаголна, тоа е само квадратот. Еве. Па P ќе ми биде еднакво на 2, B е плоштина на основата, а плоштина на квадрат е А на квадрат. Значи, ќе имам P еднакво 2 А на квадрат. M, плоштина на обвивката. Таа е составена од четири складни правоаголници. Плоштина на правоаголник, ова е А, ова е H. Значи, ќе имам 4А по H. Заедничко е 2А. Од првиот собирок ќе ми остане 2А на квадрат поделено со 2АА, плус од вториот ќе ми остане 4АХ поделено со 2А е 2H. 102 прашање. Ако B е плоштина на една основа, а M плоштина на бочна површина, тогаш плоштината P на призма се пресметува со формулата, веќе ја искористивме ние овде, P еднакво на 2B плус M. 103. Диагоналниот пресек на квадар претставува. Па квадар ми е и на овој цртеж. Диагонален пресек е пресекот што се добива со рамнина која минува низ спротивни бочни ѕидови. Низ овај ѕид и овај ѕид. Тоа ќе ми претставува, еве со црвени отсечки имам, што претставува тоа? Правоаголник. 104 прашање. Колку вкупно рабови има осумаголна призма? Се работи за призма, значи има две основи. Осумаголна, осум на едната основа, осум на другата, бочните рабови се осум, значи ќе имам три пати по осум, 24 рабови. Заедно се мисли на основата и бочните. 105 прашање. Основата на правилна четириаголна пирамида. Штом е правилна четириаголна, основата е квадрат. Тоа беа петте прашања. Благодарам за вашето внимание.